Струмишки комуналец побара од членовите на Советот на Обштината при креирањето на иниот буџет да планираат средства за набавка на метални корпи за отпад, оти сегашните се во очај на состојби нефункционални. Станува збор за садови за домакинствата, што живеат во куки, ако и не се заменети или обновени повеќе од 20-тина години. Првиот човек, Зоран Ѓорѓев, истакна дека како комунално предпријатие немале своји средства за таа намена. Кантите се поделени, не знам, повеќе може би 20-тина години, на граѓаните метални канти. Од тогаш наваму, значи, еве, јас ке зборам само во период кога сум јас директор, немаме дадено на граѓаните, или инцидентно се делува кај некои институции во кои шо. Во делот на кантите, тоа е еден, по нашите пресметки, малку по-замашен проект, да го кажеме така, со поголема сума, кое што значи во овој период, како што реков јас како директор, во неколку наврати централната власт даваше како донација, субвенција или не знам како крстено на разни општини, да кажеме, локални самоуправи. Ние во тој период бевме изоставени. Не зборам дека целокупната обврска сакам да ја префрлам на централната власт, но очигледно е дека Советот ќе мора во наредниот период да размислува на таа тема, да се доде, да се одреден буџет за оваа работа. Јавното комунално предпријатие не е во можност, значи целиот терет на снабдување на канти на населението да го издржи. Тоа го зборам за тоа што се зголеми бројот на корисници и вие како советници можете тоа да го предложите во наредниот буџет. Струмичките советници до крајот на годината треба да се изјаснат дали ќе планираат средства за набавка на нови корпи за отпадоци во буџетот за 2017-та или граѓаните сами да ги набават. Не се исклучува и можноста да се донесе одлука за партнерство меѓу комуналец и граѓаните. Убаво е да размислуваме целиот совет, сите советници до донесувањето на буџетот. Ние може да донесеме одлука од нашиот буџет да купиме нови канти за смет за сите граѓани. Тоа се огромни пари. Може да го направим тоа на една, на две години. Можеме да донесеме одлука да ги задолжиме граѓаните сами да си купат. И можеме да донесеме одлука партнерство да правиме. И да продолжиме при тоа да бараме и донации од други извори на финансирање. Таа одлука се носи кога и предвидуваме буџетските средства. И може да кажеме, не знам, градоначалниче, јас да кажем советници, ево овие 6 милиони денари, ова година можеме да одлучиме. Ке правиме ваква и ваква работа или ќе ги насочиме во нови канти за смет и да почнеме веќе конечно да ги именуваме тие канти за смет. Времето е тешко, народот е сиромашен, нови давачки, кантата за смет не знам колку е, 50, 70 евра, не знам колку се движат вакви канти за смет за домакинство, но се е плюс трошок за секое семејство. Убаво е ако може да најдеме други извори, а не семејните буџети за финансирање на кантите за смет. Апелирам до Советот да размислува до крајот на декември, кога ќе се носи буџетот во Општина Струмица, за да и ова ставка ја отвориме, оти на вистина се дотраени кантите за домакинствата, за куките во Струмица. Од струмички комуналец истакнуваат дека за разлика од сегашните метални корпи за отпадоци што се поставени пред семејните куки, контенерите за колективните згради континуирано се заменуваат последниве години.